Колективните договори се друга работа. Дали вие, како синдикат, поддржувате 500 евра точно, минимална закон за минимална плата не вика дека треба 500 евра. Законот за минимална плата кажува дека треба да има усогласување. Јас Значи, токму тоа го зборев, тоа законско усогласување 1800 денари, не, така? Не, токму тоа го зборев. Тоа го зборев. Ние 7 години се бориме за тоа усогласување. Кое што го немаше, да го имаше тоа усогласување, сега ќе бевме на 600 евра плата. Сега треба да го исправаме она што некој го закашкал толку години наназад, што направил неправда, што правел анархија, што правел дивеење врз работничките права, кршење. Само кратко ве молам, дали КСС е задоволно со законското согласување од 1800 денари и на тоа останува? КСС ги договори сите свои сектори и остана уште јавниот сектор, значи остатокот, каде што ќе има дополнително покачување на платите, нивелирање на платите. А тоа значи дека нема да биде ни 27-8 илјади, туку ќе биде уште поголема минималната плата во јавниот сектор. На ниво на држава зборуваме, за приватен и за јавен сектор, дали Ние збориме за вработените во јавниот сектор.